Најсилната порака за поддршка и поздрав на овој величествен собир вечерва доаѓа од Жозеф Дол, претседател на Европската народна партија, најголемата партија во Европа со најголем број премиери во европските држави. Партијата од која доаѓа претседателот на Европскиот совет Доналд Туск и претседателот на Европската комисија Жан Клод Јункер. Во пораката се вели: Почитуван претседател на партијата, дами и господа, драги пријатели, ВМРО-ДПМНЕ е наша членка и ја има поддршката од Европската народна партија. Како и секоја членка на Европската народна партија, особено се истакнува со целосно почитување на заедничките вредности и принципите, а како прво и основно демократијата, владеењето на правото, посветеноста и работата за силен, независен судски систем и борбата против корупцијата. Државата е на тежок пат. Дозволете уште еднаш да го изразиме нашето длабоко сочувство до семејствата и пријателите на лицата кои ги загубија своите животи пред само една недела во борбата против тероризмот. Наша заедничка цел е да ја видиме вашата држава како демократска, просперитетна, стабилна и со напредок кон Европската унија. Би сакале да видиме држава каде што политичкиот дијалог се одвива во парламентот, а не на улиците. Би сакале да видиме држава каде што сите избрани претставници работат во демократските институции за просперитет и во интерес на нивните граѓани. Ова е начинот на кој демократијата треба да функционира. ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Никола Груевски победија на последните избори со јасно мнозинство. Вие, како и поголемиот дел од вашите сонародници, ги доверивте вашите очекувања во владата и премиерот Никола Груевски. Во ова тешко време, кога опозицијата шири обвинувања против владата, ние повикуваме на политички дијалог. Очекуваме надлежните институции на државата независно и непристрасно да ги испитаат и разјаснат овие обвинувања врз основа на цврсти докази. Заслужува пофалба подготвеноста на премиерот да биде дел од решението преку надминување на политичката криза низ дијалог и преку соработка со меѓународни партнери со цел да фрли светло врз настаните и да донесе политичка стабилност во земјата. Европската народна партија е подготвена да продолжи да игра поддржувачка и конструктивна улога во надминување на политичките предизвици во вашата држава и да ја поддржи на нејзиниот пат кон Европската унија. За доброто на иднината, за вашата држава во европското семејство, повикуваме на воздржување од кумулација на тензии во општеството и насилство и повикуваме на решенија кои нема да доведат до понатамошна дестабилизација на земјата. Имајќи го ова на ум, би сакал да им честитам на сите оние кои дојдоа на мирен начин да ја искажат својата поддршка за владата на Република Македонија. Жозеф Дол, претседател на Европската народна партија, за митингот на ВМРО-ДПМНЕ, 18 мај 2015 година.